Денеска сум пресреќна затоа што конечно еве се сретнав со драги пријатели кои што навистина ја следат работата на Елена Лука. Купувачи, соработници, едно големо семејство кои што се дел, нели, од нашата работа. И видов многу искрени насмевки, како што и практично очекував, ме сакаат, ги сакам, се сакаме како тимови, соработуваме, затоа што навистина работиме една благородна работа со ова што создаваме нови домови, а природно и купувачите се пресреќни затоа што цел живот творат за да дојдат до свој дом. И да ви кажам, ова е специјален ден за мене и многу ми е драго затоа што официјално, ете, го одбележавме и христијански и со сите адети, онака како што си приличи, овој старт на градбата на третиот објект во овој комплекс. Во однос на квалитетот и на ова што го работиме, можам да кажем дека ќе биде идентичен квалитет. Нормално, со тоа што ќе имаме овдека, да кажеме, поголема површина на деловен простор. Станува збор за сличен по конструкција и по естетика објект, меѓутоа со мали измени, затоа што има еден деловен призвук, многу поголема основа на објектов, многу подобар развиен деловен објект, простор, со тоа што и горните стамбени единици се приближно исти, меѓутоа нормално секогаш во секој нареден објект има доза поголема енергија, топлина, уште подобро разработени материјали и изведби. Така да сметам дека ќе бидеме уште подобри од претходните два во комплексот и со тоа практично и ќе ја затвориме целината на комплексот Аеродром. Она што е различно во Елена Лука Хоум, како градежна компанија, е тоа што секогаш ги следи трендовите. Така и овој пат со Бизнис Хомс ги послушавме потребите на клиентите, изградивме и деловен простор, токму како што бараа, да се адаптира на нивните потреби. Овој пат одиме и со зеленило, значи ја гледаме и страната на општествена одговорност и како за купците кои што ќе живеат во Бизнис Хомс, така и оние што ќе купат деловен простор ќе можат да уживаат во тоа зеленило, а исто така и сносиме одговорност како општествено градежна компанија кон општина Аеродром како најзелена општина во градот Скопје. А што се однесува на трендовите, на уредувањето, продолжуваме повторно со многу слични квадратури како претходните два објекта, Luxury Homes и Living Large. Овој пат адаптирани кон потребите на клиентите и кон она што навика бараат. Значи, тоа се економски станови, двособни и трособни. Применети се најсовремени материјали, во секој случај висок стандард. Во квалитетот секој пат Елена Лука Хом се докажува дека е една од најдобрите фирми кај нас на нашиот пазар, градежен пазар. И тоа се потврдува со самите објекти и секако и новиот објект овдека што ќе биде, ќе биде од истиот квалитет. Кај Елена Лука Хом се издвои како бренд во градежништвото, тоа значи дека гарантира квалитет на градбата, на градежните материјали, добра структура на становите, модерен дизајн, истовремено и практичен, а тоа се фактори кои влијаат во изборот на клиентите кога се одлучуваат за нивната животна инвестиција. Кога човек се определува на нешто, се определува две работи. Да има доверба во инвеститорот и условите што ги добива по кои може да купи стан и така. Нивните услови беа најдобри од Елена Лука и ние се одлучивме за Елена Лука. Генерално најдобри ни беа условите што ни ги понуди фирмата Елена Лука и Жикол. И најголема доверба во секој случај. Гледам дека оди работата, дека прават добри станови, нека за многу години, честито нека и нека има вакви проекти се повеќе и повеќе. Природно, ние не застануваме овдека, сега ова го работиме, нели, меѓутоа паралелно со тоа работиме уште два други објекти кои што работиме на нивно отпочнување во општина Карпош, на една прекрасна локација ќе бидат во Карпош 3 и уште еден објект кој што ќе биде во Црниче. Сите тие се различни по структура, по изглед, по фасада, зависно од тоа со која намена се и во која околина се, во какво окружување. Меѓутоа, сите објекти кои што ги работиме моментно имаат секогаш функција, естетика, внимаваме многу на тоа, една добра инфраструктура околу нив, во смисол на училишта, градинки, маркети и сето она што е потребно за да може едно семејство да биде добро снабдено и да се чувствува безбедно во својот дом, а при тоа да живее модерно и урбано.